Со сексот како си? Нормално, како. А работиш редовно? Да, бе. Абе, па секој ден, кажи, бе, наши сме. Батка, ти знаеш дека јас станам у 7 сабајле, а у 10 идам на работа. Ми ќе станам сабајле, се качам два-три пати на жена ми. Добро, тоа нормално. После доручек ваму таму, у 10 идам на работа. Една секретарка, друга, трета, четврта, по два-три пати на секоја, нели, да им помине редот. Четири по два, осум. После си доам дома, ќе ручам, па два-три пати на жена ми. Не сме се виделе цел ден, нели? Па телевизија, нешто вести, навечер кога ќе си легнеш, што да правиш? Браше дужности. Навечер заедно спиеме и уш па два-три пати и тоа е. Тошка, многу е тоа, бе, Тошка. Па од тоа си малаксан, бе, ти, бе. Абе, од тоа си 100% ти гарантирам. Батка, знаеш, ама ми олесни, бе. Ја па мислев дека е од тоа што го плеснувам по два-три пати меѓу паузи на секс. Е, тоа е тоа, јас ти кажувам. Е, вак ќе иш, вак ќе му кажеш на докторот, вој воме, и ќе земе двете раце, ќе ти турат у гипс. Е. А јас друго ќе ти кажам како да придојдиш. Што да правам? Батани секс две недели да видиш како одма се опоравиш. Само да се самозадоволявам, а? Слободно терето. И?